Почетокот на ловната сезона на 11 октомври не им се погоди на ловците од Кочанскиот регион. Дождливиот ден буквално ги оневозможи ловците да уживаат во претресување на теренот и откривање на дивечот. Само најупорните успеа да отстрелаат по некој зајак или јаребица, колку да не се вратат со празни ранци. Групите од најмалку пет ловци за лов на дива свиња имаа уште потешка задача, бидејќи дождот ги покри сите траги. Освен тоа, голем број ловци поради неповолните временски услови воопшто и не излегоа на ловните терени. Со оглед на најавите на метеоролозите дека и во недела се очекуваат врнежи, може да се случи и вториот ловен ден да помине неуспешно. Во Ловното здружение Горица ги потсетуваат нивните членови дека можат да ловат само зајак и јаребица, бидејќи истото нема концесија за лов на дива свиња. Кај нас ние во нашиот ловен терен нема, теренот е за ситен дивеч, ние имаме дива свиња на теренот, но нашите ловци не смеат да ловат, бидејќи ние не плаќаме концесија за дива свиња и не смееме да ја ловиме. Се среќаваме на теренот со неа, ама не смееме да ја ловиме. Во ова здружение чланарината на редовни ловци изнесува само 2000 денари, а за оние кои за прв пат се зачленуваат за првата сезона 6000 денари. Целта е да се спречат честите миграции на ловците од едно во друго здружение и настојувањата да се отстрела што поголем број дивеч.